Релативно мирен 1 мај. Итната медицинска помош во Штип интервенирала во 78 случаи. Во пресрет на празнувањето на Меѓународниот ден на трудот 1 мај, Итната медицинска помош во Штип известува дека деноноќието поминало на задоволително и мирно ниво. Иако празникот традиционално се поврзува со излети во природа, дружење и скара, оваа година без поголеми инциденти. Од службата информираа дека не се евидентирани сообраќајни незгоди, повредени лица, ниту интервенции поврзани со прекумерна консумација на алкохол. Сепак, активностите не изостанаа. Во текот на 24 часа евидентирани се околу 60 амбулантски прегледи, додека екипите на терен интервенирале во 18 наврати. Најчести причини за повик биле епилептични напади, случаи на хипогликемија, како и вообичаени симптоми како главоболка, покачен крвен притисок, гадење и повраќање. Во споредба со претходните години, 1 мај 2025 година се оценува како релативно мирен, а Итната медицинска помош во Штип ја заврши својата работа професионално, без сериозни интервенции.